Успеавме, значи, договори да направиме како што треба. Да организираме превоз до нотар. Превоз до нотар. Значи, беше објаснето се. И за такси, и за колку ќе дојде промето на недвижности, мислам, во врска со размената, нели, во разликата на земјиштето, луѓето се си направи. Во однос на време, во однос на време, еве, како вие не работите сигурно на размени секој ден, работите и други работи дека за општината. Во однос на време, колку зима, може ли да се поднесе, да кажеме, една општина да работи, да помага на вакви работи, да ги спрема договорите, да ги спрема обрачуните, да ги седне, да им каже за даноците, малку да ги советува? Имате ли можност тоа да го правите, еве? Ако се продолжи, еве, да кажеме, во Конче, еве, отворено е на оваа 2012 година да се работи. Во моментот да сметам дека треба да им помогнеме, значи, со објаснување, со работа. Ако има потреба, ќе пренемат на администрација, ќе пренемат на Да, ја не сум видел општина како оваа, бидејќи сум од Карпош, значи Карпош е сосема друго, голема населба и таму е шалтерски систем, немате шанса вие да го видите градоначалникот или тука е шалтерот, давате документи, имате уплатена некоја такса ако треба и толку, завршува приказната. Овдека е, значи, ние таму разговаравме, тука работи градоначалникот други работи, таму седевме и се договаравме со луѓето. Нема, не е ова, не ја гледам како, не знам, општина која што е Штип. Може утре вие ќе работите, вие сте сепак поголема општина. Шалтерски систем. Така, значи, многу е важно, многу е важно да има општината, многу е важно да биде отворена. Не може да го видат и началник. Да. Замислете да треба земјоделците да идат по шалтери, ќе поднесете, па ќе чекате, па ќе ви одговориме, значи ништо не се прави од тоа. Ако нема место кај што ќе го седнете човекот, кај што од случај до случај е различно, еден заглавил со една такса, другиот со друга такса. Ако почне да се шета по шалтери, еднаш врати се, втор пат врати се, ќе застане време. Значи, нема да се заврши. Јас затоа што и катастерот е сега во општината. Значи, право се гледа на нотар, Така беше, како организиравте превоз, така локално по тројца, околу четворица, кај нотарот све организираме. Идат станите, станите да завршат. Уште полесно ќе биде. Ако има тука, во оваа општина, ако има нотар, ако има една истурена паралелка, јас така би речел, од катастарот, целокупната документација за Лаковичкото подрачје како катастарска општина, тука да биде, а не луѓето или па да, макар да и од службата. Или ми дојде ми, само трошкови се прават. Да ви кажам вака, за податоците ние